Добре дошле. Добре дошле во Политиканти, прва епизода, односно втора епизода од втора сезона и прва епизода во 2024 година, по она која имавме на крајот од годината како прва од втората сезона, која ни помина многу добро. Така, јас сум Сашо Јордановски. А јас сум Борјан Јовановски. Јас бев изненаден, право да ти кажам, Борјан, за одгледаноста на оваа претходнава, додуше новогодишна епизода, сега луѓето малце седат дома, нема што да прават, кликаат и така Видео си е видео. Тоа што јас упорно се обидувам да те убедам дека ме порази. Тоа е, сега, бројките зборуваат. Да, меѓу 10 и 15 илјади прегледи и тоа на неколку платформи на кои што одиме, мислам дека одлично поминува, луѓето се очигледно барем новогодишно беа заинтересирани. Сакаат видео, ја тоа не, иако стварно е покомотно кога е само аудио, но ете, тоа е тоа, сепак ќе удоволиме на гледачите овој пат. Ја започнуваме годинава со сите можни компликации кои што можевме да ги претпоставиме и веќе почнаа да се развиваат уште пред да почне оваа година. Во пресрет на она, сите оние честитки, овие патетика Божик на мир Божи и така натаму, ние почнавме со еден хаос институционален, кој не знам човек како да каже дали е добро што се случува, па нели некоја катарза, некој просто како да распатот кој можеби, еве влегуваме во една година во која можеби нешто врз база на се ова што се случува ќе почнат некои коцки да се редат онаму каде што им е местото. Веројатно разговараме за ова што се случи во Македонска навигација. Тоа. Еден инцидент кој што ни во, како да кажем, ни во некакви најфантазмагорични сценарија не сум можел да помислам дека може баш така да се случи како што се случи, да влезат бандити, да се занимаваат со тепање во една од институциите која што има 24 часовна онлайн, да кажем, дејност. Имам пријател во АИАТА, тоа е она институција, да, светска за стандарди во авиацијата. Работи во Мадрид, во едно од седиштата на таа мрежа и вчера ми прати порака со линк, ми вика: "Дали е ово фейк нјус?" ми вика. Викам: "Не е фейк нјус", викам, тоа е тоа што се случува, викам, со тоа што ти си прочитал само некои детали, многу е погрда таа слика. И стварно личи на фейк нјус за човек кој, не знам, живее во некоја иоле малку нормална средина. И сега на нас остана да видиме што понатаму, бидејќи ова мислам дека стварно е една кулминација на целата таа деструкција која ја создава партизираноста на институциите. Мислам дека, јас дури мислам дека Али Ахмети веќе и нема контрола врз тоа што се случува. Чекај да те прашам, можно ли е ова што се случи на чело со Беким Незири, кој е претседателот на партискиот огранок на ДУИ во Чаир, да се случило без знаење, па дури би рекол и без одобрение на повисоките, па можеби највисокиот орган на управување со ДУИ, а тоа е именно Али Ахмети? Јас стварно мислам дека ова е толку вон сите, како кажам, некои рационални, разумни рамки, да стварно мислам дека, доколку ова би го знаел Али Ахмети, ова мислам дека е на извесен начин политичко самоубиство и за самиот него. Сега, не знам која е калкулацијата. Се покажува отпор на Али Ахмети на политички самоубиства и досега. Меѓутоа, на вистина целиот скандал има две димензии. Едната димензија се разбира правниот тек на работите, кое што се работи за кривично правен настан, тоа веќе сите се согласуваат. Меѓутоа има и политичка димензија, бидејќи се вмешани не само овие субтилитети и важности за институцијата во која тоа се случува, со стратешко значење, да. Апсолутно стратегиско значење, туку и високо. Бидејќи, види, тоа не е еден двајца се запиле во кафеана, па решиле да се пресметаат, седнале у кола, отишле и направиле инцидент. Сепак се ова осум души кои што упаднале таму. Па влегуваат таму, па обезбедување кое не реагира, значи обезбедување, значи институција која од стратешки интерес ја обезбедува некакво приватно, некоја приватна фирма која веројатно нема што да каже кога ќе се појави Беким Незири на вратата со било кого и ќе упадне таму. Прво, тоа е прашање како тоа една таква институција на аеродром, на стратешка позиција ја обезбедува некаква приватна компанија. Каде што патем биди речено има и полициска станица. Меѓу другото, бидејќи на аеродром има и тоа, таа полициска станица е именно претпоставувам, како да кажам, задолжена, опремена, обезбедена со персонал и со луѓе кои што треба да се носат со ваков вид на предизвици. Добро, ајде да речеме, ако не беше ова Беким Незири у некаква синдикално-партиска пресметка со некакви членови други и така натаму, патем биди речено, тоа се сѐ луѓе од истите партии. Ами ако беа терористи, што правиме? Како ќе се реагираше на сето тоа? И ние поминуваме низ сето тоа, а да дури и последователните реакции од ДУИ, патем биди речено, ние го снимаме ова во моментот кога сѐ уште владата заседава и ние не знаеме што ќе бидат последиците од владината седница, но ДУИ веќе најави дека не мисли дека има основи за менување на директорите и за оставки и така натаму. Не, Па дури во една цинична форма, дека можеби владата знае повеќе отколку што судот знае. Ми се тоа интересно, од Беким Незири, кратко за него, он е очигледно една вака, како кажам, парадигма за ова една партиска, клиентелистичка, опортунистичка еден профил на македонскава политичка сцена. Тој Значи, класичен производ. Класичен, кадровски. Транзициски, како да кажам, еден транзит, македонската транзиција. Он, на пример, станува министер за економија, нема никаква врска со економија, има завршено право на Тетовскиот универзитет. Почнува во контролата, токму во контрола за летање. Па потоа станува директор на Фондот за осигурување. Има еден детал кој е многу интересен, Мила Царовска во 2019 пријавува 19 милиони штета од фондот, денари, евра? Евра, од фондот за осигурување, односно во неколку години наназад, еден од директорите и Беким Незири, но други тројца исто од ДУИ, во целиот тој период 19 милиона не биле префрлани во овој вториот столб на пензиски, кои инаку требале да се префрлат. Законски. Па потоа Тевдовски од буџетот вади 19 милиона за да ги надокнади парите. Мила Царовска носи во обвинителство, го носи предметот, но предметот завршува, јас, колку што разбрав, ја држеле, Мила Царовска била таму на распит еден сат, кажувала детали, но овие кои се посочени, кои требале да малку повеќе дадат одговори, меѓу кои и Беким Незири, завршиле работа со 15 минути во обвинителство. Тоа се вака Како ова сега што се случи, човекот што го тепа го апсија на граница, а овие се по дома. Да, да. Ислам, и гледај сега, Сашо, но потоа Незири станува и, нели, е министер и за економија. Сега го презима огранокот во Чаир, што е стратешки интерес, ако така може да се каже, партиски стратешки интерес, затоа што го презема од Изет Меджити раководството во Чаир, кој е едно од клучните ограноци на партијата. Човек со голема доверба од Али Ахмети, претпоставувам. Точно. И сега тука таа корелација која ти ја правиш, дека Али Ахмети можеби знае, јас не исклучувам. Да, дали е Беким Незири човек кој би преземал такво нешто, а без да се јави да праша? Па, бидејќи јас човекот не го познавам, сум го видел, се разбира, службено, ваму таму, нешто, пресконференција. Не, јас мислам дека он има изгубено контролата. Бидејќи Он, кој он? Беким Незири, бидејќи да упаднеш со возила, влегуваш, силеџиски осум луѓе влегуваат и се пресметуваат таму со контролите за лет, мислам, не, стварно не можам да кажам, бидејќи ако се испостави дека Али Ахмети, односно ДУИ денеска на владата, упорно ги брани сите и нема никаква разрешница, тогаш мислам дека влегуваме, ова ќе биде, ќе произведе страшни реакции. Меѓу другото, контролите за летање најавија дека ќе стапат во штрајк, ќе се изгуби контролата над, мислам, небото над Македонија ќе стане проблематично по многу основи. Плюс, апропо твојот пријател од ИАТА, ја мислам дека ќе следува и некаков, претпоставувам, вореден надзор од меѓународниве институции кои се занимаваат со контроли на летање Тоа треба да се случи по барање на овдешните, на овдешната контрола, на пример, за Евроконтрол, кога станува збор за Евроконтрол. Сите разговори што се случуваат во просториите на контролата на летање се снимаат. Да. се снимаат локално, се снимаат авионите кои што прелетуваат, ги снимаат, тоа е просто така, а и се снимаат, ми се чини дека имаат задолжение, бидејќи таму има и микрофон кој што снима се што се разговара. При, Па би требало, не дај Боже, така е, при несреќи, за да може да се реконструираат, значи не она што се зборува во микрофонот на контролорите, туку се се снима. Сега, ние успеавме и не успеавме да ги разбереме деталите каде биле пресметките физички, дали биле во контролата леле, во ходниците, во канцеларијата, ја не успеав да разберам точно што каде се случувало. Меѓутоа, јасно е дека читам изјава на еден контролор дека вика додека ние контролираме и даваме инструкции на авиони, се случуваат хаотични сцени. Борјан, сето ова има една многу непријатна импликација која што е дополнителна на едно друго ниво за македонската политичка реалност. На што мислам? Види, ова е уште еден инцидент во низата разноразни непријатности, инциденти, сакаш крсти ги, со кои што ДУИ помалку ја забавува јавноста, а помалку и јавноста, како да кажам, со специјална внимание следи што прави ДУИ, има во тоа и еден, како да кажам, едно нагласено внимание, бидејќи се работи за најголемата албанска партија, па македонска етничка јавност особено заинтересирана во сите нијанси како тоа го прави. И ќе не заборави, еве само за нова, само за празничниве денови. Види, Исмет Гури, тоа е овој бившиот шеф на УJP, пребега и не му се знае каде му е местото, бидејќи беше во сред кривична постапка. Тој додуше сега е приклонет кон, колку што разбирам, кон струјава на Меджити, нели, и е против, нели, Огнениве и така натаму, против, но тој е висок функционер на ДУИ, кој што го товарат за милионски проневери и кривични дела таму, пуштен дома на издржување, човекот исчезна. Мислам, една наивна работа како повторно внукот на Али Ахмети фатен со не знам колку стотици, Да, пиротехнички, да, кој што вика, мислам, знаеш како, кој што вика ги носев за децата за забава, мислам, а таму толку пиротехника за да можеш да го направиш во Сиднеј, валјда, овој огнометот и така натаму. Ова со судство е една континуирана приказна во која што ДУИ е замешан до носот со разноразни малверзации судски и така натаму. Значи, континуирано едно вадење на ДУИ на површината, со што ДУИ станува, прво, тоа е многу значаен сегмент во политичката реалност во Македонија, бидејќи ДУИ, да не заборавиме, консеквентно победува на сите избори помеѓу своите албански конкуренти, привлекувајќи најголема поддршка од албанците, но и за ВМРО и за СДСМ станува партнер во кој што ги троши своите коалициски партнери на многу непријатен начин, бидејќи секогаш кога се работи за односите на ДУИ со своите партнери, се работи и за она на што македонското политичко општество е најчувствително, а тоа е односите помеѓу македонците и албанците. Токму на таа тема, Сашо, мислам дека, види, колку што Али Ахмети, еве, он може да се пофали со тоа дека да, откако се они на власт, албанците, правата, положбата нивна е многу подобрена и тоа не е спорно, до одредена мерна, да. А овој тип на ангажман на послушници, партиски послушници, клиентелизам и така натаму, изби на површина, извади на површина албанци кои се апсолутно неквалификувани за работите кои ги работат. И тоа понатаму се користи како спин од страна на една националистичка групација меѓу македонците, која тоа го користи за подгревање на албанофобијата. Наместо Али Ахмети, нели, тие квоти кои, ја, се согласуваме дека албанците беа многу малку застапени во администрацијата пред 2001 година и дека тие заслужуваат да бидат застапени во администрацијата како што е реалноста на Македонија, но не од тип на кадри како што е Незири или неговиот ментора политички Бечо, такозвани, оној од онаа позната епизода со пајакот во И други Маврата. Познати епизоди, не само таа. Да, и тој тип на луѓе кои апсолутно на извесен начин ја подгреваат албанофобијата. Еве, на пример, меѓу контролите за лет, Не знам дали ја прочитав таа информација дека добар дел од контролорите кои се професионалци Албанци, уствари се на страна сега на синдикатот. И дека Незири се пресметува, они му се главниот таргет и најголемиот проблем. Знаеш, тоа е тој проблем во кој, тоа е едно живо блато во кое тоне Али Ахмети и раководството на ДУИ. Без разлика што, на пример, имаат министри, да речеме, министерот за финансии, кој е одличен министер за финансии. Имаат неколку министри кои што се одлични, значи тоа не е спорно. Но затоа има еден куп на овој втори, трет ешалон, кои просто губат контрола и немаат апсолутно никаков однос институционален или базично почитување институционално, туку работат во строг интерес на партијата. И тоа е тоа што го А партијата работи во интерес на една огромна клиент. Сите партии работат со клиентелизам, значи, Не, окей, и овие опозиција и на власт кога и да се променат. Меѓутоа, ДУИ успеа, јас тоа понекогаш го карактеризирам како кинески зид создаде. Бидејќи се 20 плюс години на власт. Да. Ти практично нив не можеш да ги пробиеш. Не знам дали си забележал, кога било последното соопштение, обраќање, коментар на некој од странскиве дипломати апропо ДУИ? Не, тоа исто и, да. Ние се бавиме, го ставија Мерко на црна листа, но да се согласиме дека Мерко не е баш најголемиот функционер во ДУИ, кој што евентуално придонесува за корупцијата во Македонија. Никогаш ништо не се коментира. Тоа е резултат на фактот што ДУИ, како што беше и на претходните избори, кога, да не заборавиме, СДСМ заради ДУИ дојде на власт, иако изборната платформа беше ВМРО и ДУИ се злото на Македонија, си седнаа, си преговара. Сега Мицковски истото го зборува за ДУИ, но ако се направат така коцкичките Тоа, да, изборни, повторно ќе си седнат и ќе кажат, знаеш, Љупчо Георгиевски на времето викаше, кога вика, „Ама чекајте, вчера изјавивте друго. Вчера за вчера, денес за утре.“ Инаку, да, околу оваа, тие кадровски решенија, меѓу другото, одлуката, која, јас сега не би навлегувал толку, го читам, на пример, професорот Калајџиев, кој го брани ставот на судијата, односно вика, прекинете со притисок на врз судството, ова цела галама во јавност околу тоа дали е требало или не требало притвор да се донесе такво решение. Лично мислам лаички дека е за притвор овој тип на инцидент. Но како и да е, на пример, Пајазит Пајазити, кој станува судија во еден бран во 2013. Тоа е еден од судиите кој што тој кој го носи решение, одлучува, да, заедно со известна судика Крстич. Во 2013 станува судија во едно цунами партиско на ВМРО и ДУИ, кое го потопува практично судството. Тогаш он станува судија. Се обидов да најдам некои детали за него, нема ништо. Завршил правник, добро, во кривична материја, кривичен суд. Нејасно е што работел, како работел, кој е, но очигледно дека е под контрола. Види, она со судскиот совет што се случува. Тоа е исто така еден Цело време, цело време. Инсталации на ДУИ кои го држат судството практично парализирано. Што правиме сега понатаму, Боре? Влегуваме во изборна година, кога ова што го разговараме сега допрва ќе се компликува. Дури без разлика што ќе се случува на седници на владата, оваа влада напушта за десетина дена, ја напушта власта, доаѓа техничка влада. Од другата страна стои ВМРО, кој што има оваа патетична позиција, ние ќе влеземе во владата, ама нема да гласаме за владата. При тоа, знаеш како, влегуваат во владата со, прво, самото ВМРО-ДПМНЕ се истите луѓе од времето на Груевски, само што повеќето од нив беа втор ешалон во тоа време. Наќе Чулев го предлагаат за министер за внатрешни работи во техничка влада. Не ми е јасно ако Мицковски сака да покаже дека постои некое ново ВМРО, некоја нова надеж за Македонија, некакви нови лица, кај ги вади овие сите? Мислам, на крај веројатно ќе се натпреваруваат во претседателскиот натпревар повторно со Гордана Силјановска, која загуби. Уште Милошевски да го предложи за, да. Па сигурен сум дека сите нив ќе, сите тие. И сега, знаеш како, од една страна имаш Мицковски, кој што се разбира, блуе оган оган и пламен врз се што прави владата и така натаму, во добар дел и во право за тоа што го кажува, но од друга страна не нуди, не само што не нуди клучни одговори за клучните дилеми како тој ќе ги разрешава, туку нуди истиот состав на луѓе со кои што видовме што се случи само десетина години претходно, односно во континуитетот пред десетина години претходно, со тоа што нивниот формален, номинален, а сега веќе не знам каков шеф, е у Будимпешта во бегство. И сега, во сето тоа повторно се враќам на ДУИ, бидејќи системот е таков што зависно од изборните резултати, ќе видиме какви ќе бидат, има уште неколку месеци до изборите, веројатно ќе се соочиме со ситуација во која што ВМРО-ДПМНЕ ќе победи на изборите, но истовремено веројатно ќе биде во ситуација да мора да преговара со ДУИ, доколку сака да избегне опција да ја прават она на Заев идејата широка влада со или без ДУИ. Бидејќи причината, коренот на дел од оваа политичка криза во која што се наоѓаме, а се развива веќе година дена наназад, е токму таа идеја на Заев, за кој ќе видиме како ќе заврши во смисла, бидејќи таа беше од нашите западни партнери не баш отфрлена. Отфрлена, можеби не баш многу јавно, ама отфрлена, можеби да и појачана со некои други мерки кои што можеби деновиве ќе се носат во смисла на кој кого става, каде става по разноразни листи и така натаму. И сега ќе дојдеме во една парадоксална ситуација, да една идеја која што предизвика голема политичка криза, која што, патем биди речено, СДСМ го кошта многу политички, го чини, зашто ќе си ја платат високата сметка на изборите, со лидер за кого не е јасно дали Ковачевски сака да продолжи воопшто да биде на чело на таа партија или ќе дочека да биде премиер и да замине потоа можеби од чело на партијата, не знам. Оливер Спасовски, некои решенија, но таму веќе се поделени. За тоа треба цел подкаст да правиме, кој, кај, што, како и така натаму. И ќе дојдеме повторно во истата ситуација, да правиме практично пржинска влада некаква после изборите, бидејќи ова ќе биде толку закомпликувано, а според анкетите гледам дека ДУИ повторно рефлектира за дупло повеќе гласови од сите други заедно албански партии. Патем биди речено, тоа ги става во многу непријатна позиција и овие албански партии кои би сакале да коалицираат со СДСМ, бидејќи тоа подразбира да коалицираат и со ДУИ. И со ДУИ. Да. А ако не коалицираат со ДУИ и со СДСМ, треба да со Мицковски кој вика: не, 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 нити Охридски, нити Преспански, нити договор со Бугарија, ништо не важи, добро, ние ќе видиме како тоа, ама не ви кажувам. Значи, еден колапс политички кој што навистина не гледам, сега, веќе ми се чини е предоцна за нови политички сили. Има најави, нешто е формирано, те Максим, те ова, ма тие главно ќе наштетат на една страна и ќе донесат нешто гласови на друга страна, но нема суштински да променат мапата. Да, може да се случи некоја, да, структура како во Бугарија, на пример, продолжува промените на и таа екипа на Кирил Петков, која би... Ти знаеш да ја споменеш примерот со Бугарија како еден од начините како меѓународната заедница релативно ја реши бугарската криза, додуше после 4-5 изборни циклуси, да сега дојдеме до ситуација да ги смират, да ги помират, да седат у иста влада, мислиш дека тоа и овдека ќе биде? Ја мислам дека да, многу скоро, сега не знам кога, ама многу скоро, мислам дека оние најави за црната листа ќе се интензивираат. Па можеби додека го ставиме подкастов, можеби следниот петок ќе разговараме. Да, може сега во петок. Да има. Кој, како, што ќе биде, тоа не знам, но мислам дека таа црна листа во овој нареден период ќе биде значителна тема, која на извесен начин ќе има влијание во тоа како ќе се одвиваат понатаму работите. Прво, многу е значајно ова шифтање кој ли трансфер од онаа црна листа која ја прават Министерството за финансии на Соединетите Американски Држави, ова што Кочо Ангјушев се појави на оваа листа која се ја прави State Departmentот. Тоа е еден политички инструмент, пар екселанс. И таму стои, тоа е еден акт, не знам како се вика, во склопот на Магнитски е, не знам, 7032 или не знам како го читав тоа. Значи, тоа може само ако доколку државниот секретар има информација дека може приватно или јавно тоа да го направи, и односно да забрани влез во САД на тоа лице, при што тоа лице, нели, и политички се компромитира на извесен начин како партнер за Соединетите Американски Држави. Е, сега, кај нас работата е дотолку посериозна, што за нас Соединетите Американски Држави се стратешки партнер, нели, имаме стратешко партнерство со нив. И се тоа е, Ако смеем да додадам, црните листи во Бугарија, бидејќи таму донесоа одредени политички импликации кои што се значајни. Да. Сепак беа резултат на едно спротивставување на руските влијанија во бугарската политика, бидејќи таму судирот помеѓу Западот, особено Американците и Русите, е секојдневен, многу силен. Бугарија е земја која што беше најразвиената лабораторија на руски влијанија за време на Советскиот сојуз и тамошните, како да кажам, гарнитури, инсталации и така натаму се сѐ уште живи и здрави и на високи функции во бугарското општество, почнувајќи од, нели, претседателот Радев, за кого се објавени многу работи во Бугарија, па надолу и така натаму. Овдека сепак ми се чини дека црните листи пред се служат, кога ги објавуваат, за борба против корупцијата, која што е феномен многу изразен во Македонија. Во таа смисла Американците го прават тој напор за да сигнализираат дека помеѓу политиката и криминалот има врска, но исто така е феномен и кој што, апропо ова што го говориш, е за средување на некои, како кажем, политички контексти кои не се врзани со Русите неопходно и со тој тип на влијание, кои што не се дури неопходно врзани ни со корупција, ако често се, но се врзани во праќање пораки за тоа кој што прави во однос на стабилноста на земјата. Па, еве, кој е резултатот конечен? Нема, да речеме, нема никакви процесуирања во Бугарија по однос на тие луѓе кои се на црните листи. Па ни во Македонија. Па ни во Македонија, еве, кој спомна пред малку Мерко. Но црните листи во Бугарија на Кирил Петков му овозможија да влезе во коалиција со Борисов. Односно да ги исчистат сите проруски, промафијашки елементи во ГЕРБ, кои му оневозможуваа на Кирил Петков да влезе во коалиција со ГЕРБ. Квалификацијата која употребуваш, да ги исчистат, е малку пресилна, тие не се исчистени, ама се, ајде да речеме, се ставени на страна, се потиснати и се, како да кажам, се нокаутирани за овој временски период. Во таа смисла исчистени, да, и да партијата. Да, ама види што е сега парадоксот кај нас. Значи, помалку и повеќе можеме и да се согласиме дека пораката со Андјушев беше порака поширока. Значи, таа не е само за Андјушев и таа е, барем и јас го имам тој впечаток, повеќе политичка, отколку што е врзана со некакви конкретни, иако ние не ги знаеме причините, Американците не ги објавуваат причините за тоа кој и зошто се става на, даваат едно, како да кажам, генерално објаснување кое што на крајот на краиштата можеш да го прилепиш на 50 одсто од активниве политичари во државава. Од друга страна, на крај ќе се вратиме на ова што го говориме. На крај ќе влеземе во ситуација во која што квалификацијата дека обидите да се создаде широка влада без ДУИ во неа, бидејќи тоа беше обидот да се остави ДУИ на страна, кој што наводно Заев го промовирал, на крај ќе дојдеме баш во таа ситуација да после сѐ ова што го дискутираме, значи, со сите актери кои што се на масата, бидејќи ДУИ излезе вон контрола, меѓу другото, во некои политички реакции и заради тоа што се почувствува дека е оставен на страна од договорите што се прават, со сите овие импликации за македонско-албанските односи. Значи, оти тоа е суштината на сензибилитетот на македонскиот политички систем. Ние секогаш на крајот секоја криза се сведува и завршува во македонско-албанските односи. Еден детал има околу ова што го зборуваш. Не е спорен концептот на правење влада, да се во СДС и ВМРО заедно во влада. Спорен, ако ја добро разбрав, од партнерите меѓународни, нели, стратешки, како сакаш наречени, мислам дека почувствуваа една опасност од дил меѓу ВМРО и СДС да, како да кажам, да олигархијата се амнестира. Односно, да не се разрешат многу. Всушност, колку што е политички договорот, толку и ова, како да кажам, амнестирачки. Е, сега, црната листа може да го направи тоа, да го спречи овој тип на договор. Сега си разговараме, нели? Не, не, не само тоа, туку види, во некој од проценките беше дека дури дел од тој договор и некакво враќање на Груевски. Види, да се разбереме, ни јас ни ти не сме биле на улица кога требаше да паѓа Груевски заради Заев. Би рекол дека дури Заев подоцна се приклучи од кога тргнувавме со шарена револуција и така натаму. Ако целиот овој комплот треба да заврши со стабилност во која сите повторно ќе се вратат и ќе го прават она што до тогаш го правеа, а мислам, тоа на вистина не е нешто за што може да се има политичка поддршка од еден друг вид на јавност во Македонија, која е сепак посвесна и која што инаку сега молчи. Да. А таа јавност е јавноста која молчи околу СДСМ, тие се лути, тие се, како да кажам, се изневерени од СДСМ. Да. Со право, тие се овие во статистиките што ги гледаш, неколку стотици илјади луѓе кои не кажуваат дали ќе гласаат и за кого ќе гласаат, а најверојатно ќе останат дома. И заради тоа СДСМ стои вака како што стои во анкетите, дури би рекол и не толку заради конкретниот аутпут од власта, во смисла како се справува со кризите, што е со економијата и така, нивните бројки не се толку лоши. Меѓутоа, во политичка смисла, овој тип на изневерувања, тие не се изневерувања за ВМРОвските гласачи, тие не се изневерувања за гласачите, голем дел на гласачите за дел од албанските партии, но се изневерувања за оние кои што, нели, памтиме илјадници, десетици илјади Албанци кои гласаа за СДСМ кога паѓаше Груевски. Но мислам дека преку 50.000 гласаа. Така е, сакам да кажам, не знам дали беа токму толку, ама добро, не можеш ни точно да ги процениш, бидејќи сега тоа се абстракции кои што ги проценуваме. Сакам да кажам, тој дел од македонската јавност е тивок, тој дел од македонската јавност редовно ги носи промените доколку се случуваат политички во македонскиот политички модел, но со ова однесување на ДУИ, кое што просто, види, знаеш како, ние веќе Бехтел и НК сме го расправале кој знае колку пати и така натаму. Со една ароганција околу сето тоа, нешто што требаше и можеше да биде победнички проект, на крај го направија се заради тој вид на ароганција на ДУИ, кој патем, биди речено, приватно вика, а не вика, нашите гласачи не поддржуваат за оваа ароганција што ја имаме. Бидејќи гледаат дека ние решаваме во државата што ќе се прави. Ќе заборавив околу црната листа уште еден многу битен момент. Ковачевски го најави, тоа е доста незабележано пројде во јавноста, дека ќе се носи сега закон со кој на постоечкиот закон, доколку сте на црна листа на Европска унија или Обединети нации, нема да можете да се бавите со политика. Чекај, извини, кога е тоа сега ќе се носи? Па не закон да ти заврши оваа влада. Па не, значи, тоа може да биде само следната влада. Не, може да се носи во Ништо не може да се. И во новиот состав. Па кој од овој сегашен состав ќе се согласи за таков закон? Кога дел од тие што треба да дигаат раце се гледаат како потенцијални делови од црните листи. Тоа нема шанса, тоа се приказки за мали деца. Каков закон? Нема врска. Да. Они сите политички би коментирале, никој од нив не смее ништо да каже против, особено против американците, но во суштина сето друго го прават како, you know, politics as usual. Е, добро, де ќе помине и ова, две недели, три недели и завршува. Морам да ти кажам дека има само уште еден детал кој што, апропо, го спомнавме Кочан Ѓурѓев, неговото ангажирање на правна фирма. Американската амбасадорка е во право кога вели дека досега не е запамтен случај да се промени црната листа, заради тоа некој што се буни и така натаму. Јас го памтам случајот со Бериша, кој што минатата година беше ставен на црната листа, тој излезе со големи епистоларни обраќања до јавноста, пишуваше анализи, писма и така натаму. Човек кој инаку во албанската политика е многу долго и многу вмешан во се и сешто, целата семејство му е ставено. Но, има еден детал кој што мислам дека можеби ќе биде корисен околу сето ова, не сум сигурен како ќе политички ќе се изменаџира потоа, а тоа е дека ми се чини дека според американските закони во некаква процедура за оние кои што се ставени на црна листа мора да дознаат кои се причините за нивното ставање на црна листа. Значи, едно се овие соопштенија со, како да кажам, генерални квалификации, вмешаност, невмешаност, криминали и така натаму, и политички интонации од како сакаш карактер, но друго е кога ќе влезат адвокатски фирми кои што се обжалуваат во процесот, мислам дека тогаш администрацијата мора да им достави причини заради кои некој е ставен на црната листа и тоа може да биде многу, не верувам дека тоа на кој било начин ќе се случува до изборите, да не погреши, кој знае дали ќе се случи и колку години ќе трае, но тоа ќе разоткрие одредени околности со кои што некои од тие оценки се носат и се прават, што мислам дека во крајна линија може да биде и позитивно за Македонија, затоа што ако ништо друго, барем ќе научиме или ќе научат овие што не владеат заради што се може да се биде на црни листи. Види, не е тајна дека Анџушев беше посредникот во средбите помеѓу Мицковски и Заев за целата овој комплот што го разговараме и тоа е нешто што еве доживеа таква политичка квалификација каква што доживеа во смисла да, но на крајот завршуваме пак во тоа сценарио и сега мислам, ја не знам дали ќе завршиме, ама натаму некако одат работите. Бидејќи со ова се како што се одвива, се разбира дека конечно се ќе зависи од точниот број на пратеници кој колку ќе освои на изборите. Но, Борја, ние како што стои целата ситуација, влада нема да имаме бар до септември годинава. Да, тоа нема да биде лесен процес, сигурно, да. Тоа А сега ќе бидеме исправени пред истите оние техничко владини партиски секојдневни по три соопштенија од секоја партија во која што ќе се плукаат, ќе се Да, но она што е доста треба да се размисли сериозно е, види, поширокиот контекст, глобалниот, па, ако сакаш, регионалниот контекст на случувањата и кај нас дома ја прави работата многу посериозна. Не е ова сега као се е средено, па као ние ќе се забављаме тука, ќе правиме влада, не знам што. Работите во регионот стануваат доста, доста сериозни како резултат на неизвестноста во Соединетите Американски Држави околу изборите, бидејќи сите чекаат. Не е тоа ако порано демократ или републиканец мање више, тука разликите се големи, европските избори, а ова случувањата во Србија кои воопшто не се наивни, случувањата во Босна кои ескалираат, кои се Додека разговараме таму, денеска е 9 јануари, а поларизацијата во Црна Гора, така што Косово кое е на 99,9 степени пред зовривање ситуацијата и се тоа доста ја компликува ситуацијата и ќе бара известна, не знам, сериозност и од наша страна и се мислам од наша страна, од страна на политичарите во Македонија, знаеш, да пробаат да се надминат малку од малку себе си и Да, најтесните партиски интереси. Види, одличен ти е контекстот што го раскажуваш, и сега замисли во тој контекст кога, да речеме, би имале влада која што е предводена од ВМРО, која во принцип на се овие предизвици што ги кажуваш, во принцип оди со конфронтативни решенија. Во принцип оди со, заради низа други политички околности, оди со, како да кажем, нерасположеност да разговара, да прави компромиси, да се договара и така натаму. Од другата страна, овие се покажуваат сегашниве кои што се на власт и СДСМ, ДУИ, се разбира, тие ќе останат на власт, изгледа како што ДУИ. ДУИ. На нив треба да отвориме канцеларија во владата во која што ДУИ ќе биде перманентен. И да не одат на избори. Да, нема што потреба. Да им се доделат. Да, да се доделат таму, да ги имаат. Проценти. Овие се покооперативни, меѓутоа во спроведувањето потоа на политиките се, мислам, очајни. Да ти кажам дека после не знам колку месеци успеав да добијам термин за вадење нов пасош. Мислам, види, стварно човек се чувствува разочарано и скандализирано кога ни лични документи не можеш во некаква нормална процедура да извадиш. На крајот добив некакво закажување термин, се разбира, поитно, со плаќање, со едно, со друго, но колку толку. Знаеш, и тоа мислам дека на ВМРО не би му се случило. Мислам дека ВМРО би отворило 24 сати канцеларија. Да, да, колку треба, 100 души да се, 100 души би вработило и би имало договор. Овие од СДСМ, знаете, па викенд е, не можеме, таму има три штекери и два продолжни кабли, не можеме и трет продолжен кабел, не? И тоа, и тоа ти е, и тоа така оди, мислам, како да кажам. И сега нормално дека потоа народот, граѓаните се со право незадоволни. Многу ни е компликувана ситуацијата. Добро, сега, знаеш како се, од друга страна, Европската унија е, она сосема се бави со самата себе и треба да се позанимава малку сама со себе. Соединетите Американски држави уште пројавуваат интерес за некаква стабилизирање на состојбите во регионот, колку успеваат и колку можат, колку знаат да го направат тоа, тоа е друго прашање, бидејќи еве сега се спрема парада на паравоени единици на Република Српска кои треба да демонстрираат сепаратистичките тенденции на Додик, кој патем пред некој ден во интервју вака доста отворено кажува дека нема што тука он со Босна да се бави. И денеска имаш два прелети на фантоми во Босна, да, како знак на Беа резолутни американците, дадоа изјава дека тоа жестоко ќе се спротивстават на тоа, но тоа не е реториката во Белград американска. Така во Белград го толерираат Вучиќ, дури мислам дека им му честитаа после изборите, па после ретрактираа, после се повлекоа, па дадоа други изјави. Види, намерно не правам коментари за состојбите во Соединетите Американски Држави и изборите, така, бидејќи тоа се разбира, ќе го имаме како тема неколку пати како специјална тема во нашите подкасти. На 8 февруари е закажана седница на Врховниот суд во Соединетите Американски Држави, кај што треба да ги разгледаат одлуките на А и тоа е многу комплексно и тоа зависи, не зависи што ќе биде. Јас, ако смеам да прогнозирам сосема кратко, тоа ќе го елаборираме во наредни подкасти, јас не мислам дека Трамп ќе победи вака како што сега стојат ситуациите во американскиот претседателски натпревар, ако воопшто ги имаме Трамп и Бајден за кандидати, но едно е сигурно, Соединетите Американски Држави се во статус на граѓанска војна околу културните прашања, идентитетските прашања, политичките прашања во кои што се наоѓа. Да, сите зборуваат, пишуваат. Значи, нивното општество е страшна поларизација, кога ги читаш тој вид на закани, негирања, воопшто неволност, ти мислиш, па, слушај, па ние сме општество демократско, кога ќе да спори се. На изјава, мислам дека некој од демократите кој вели за Трамп, ова, Трамп движењето, МАГА и така натаму, дека тоа наликува на овие конфедералистите од времето на граѓанската војна и дека тоа е стварно тој тип на Полемиките се страшни, јас не сум можел да поверувам, бидејќи ние барем со децении ги следиме тие односи, а и ја знаеме и теоријата од политичките системи и така натаму, дека американците можат за така релативно краток период да дојдат до таква една состојба. Но, Борјан, мислам дека е време тука да застанеме некаде, бидејќи не чека и следното издание следниот петок, до тогаш веќе ќе имаме, се надевам, некакви разрешници околу сето ова што и сега го разговараме на невидено, бидејќи додека ние се емитуваме, можеби ќе има и политички решенија што и ќе не изненадат, ќе видиме како ќе се одвива, за да оставиме нешто и за следниот петок, односно за викендот, да не одгледаат овие десетина, меѓу 10 и 15 илјади Да, сите сакаме да расте бројката. Така е. А тогаш мислам дека ќе се осврнеме и на некои од прашањата кои што не ги пуштаат, бидејќи веќе има и прашања, има и сугерирања и така, повеќето се добронамерни, има, се разбира, овие злонамерни и така натаму, и тоа би било чудно да го нема. Добро, толку за денес. Толку за денеска, се гледаме следниот петок.